Оптимизам во владата дека во јуни Европската унија ќе и даде на земјава датум за старт на преговори, иако од самитот на Западниот Балкан минатата недела во Берлин бе испратени сигнали од европскиот двоец Франција-Германија дека јесен не е лошо време за датум. Вице-премиерот за европски прашања сепак смета дека јуни е добра прилика за добивање датум за старт на преговори. Буквално Република Северна Македонија е рол модел за успешна преродба на европската идеја во еден тежок регион како што е Балканот. Така да таа приказна е толку силна да не може да ја игнорираат ниту една земја членка и таква мислам дека ќе биде и одлуката во јуни. За Османи останува техничката дилема дали Бундестагот ќе успее во краткиот рок од објавувањето до самитот на Европската унија да го разгледа извештајот на Европската комисија за земјава и да донесе одлука за можноста унијата на самитот во јуни одлуката за датум за земјава да ја носи во пакет со одлуката за Албанија. Османи вели дека тоа е одлука на Европската комисија и Советот на Европската унија. Принципот кој што го заговараме е дека треба да има регата принцип во кој што секоја земја се движи со брзината која што сама си ја наметнува и има меритократски пристап за индивидуалните заслуги и придобивки од секоја земја. Република Северна Македонија, како што реков, се издвојува од сите земји по примерите и постигнувањето кои што ги направи овие две години и мислам дека ќе биде уништување на кредибилитетот на Европската унија доколку не се врати со доверба и со поддршка на оваа приказна што ние ја создадовме во овие две години. Во пресрет на извештајот на Европската комисија за земјава на 29 мај, кој е известно дека ќе донесе уште една препорака до Европскиот совет да отпочне пристапни преговори со земјава, забелешки за посла преформски процес се очекуваат во делот на администрацијата. Ресорниот министер за администрацијата Дамјан Манчевски сепак смета дека напредок во реформите има споредено со претходно. Јас би рекол дајде да не преудицираме, да го почекаме извештајот и го брзо ќе излезе, каде што веќе знам каква ќе биде формулацијата, но заедно ќе констатираме повторно добриот напредок на реформата на јавната администрација. Според него, видливи резултати во делот на јавната администрација граѓаните ќе почувствуваат кон крајот на 2019 година.